Кожата се смета за надворешна обвевка или бариера, која всушност го дели внатрешниот организам од надворешната средина. Таа не случајно го добила името надворешен орган. Всушност, нејзиниот површински слој, кој што е составен од едни клетки наречени кератиноцити, формираат токму заштитна обвивка која го спречува влегувањето на сите микроорганизми и разни честички од надворешната средина во организмот внатре. Затоа ни служи како еден оклоп, кој е всушност заштита не само на нас возрасните и на децата. Се разбира дека кожата на новороденото е доста почувствителна и поразлична од возрасните пациенти, затоа што сѐ уште не е формирана добро оваа обвивка. После самото раѓање е многу сензитивна на надворешни влијанија, сѐ уште не е изградена нејзината pH средина на самата кожа, која инаку знаеме дека е слабо кисела. pH средина која всушност спречува продирање на патогени внатре во кожата и внатре во организмот. Се мисли на патогени од типот на бактерии и вируси, меѓутоа и, како што кажавме, многу штетни честички од надворешната средина.